Членовите на ловното здружение Осогово од Кочани во просториите на ловниот дом го добија договорот од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, со кој ќе можат да ги реализираат активностите за времено одгледување и заштита на дивечот во ловиштето што некогаш го користеа. Договорот им го врачи министерот за земјоделство Цветан Трипуновски, кој нагласи дека Кочанското здружение на ловци, оформено пред повеќе од еден век, е меѓу најстарите во државата. По повеќе години застој со направените законски измени, тоа повторно ги добива на стопенисување терените на ловиштето што ги користеше и претходно. Повторно да биде владетел на овие два ловни терени. Во првиот момент за одгледување и заштита, кое што практично е првиот основ за да го земете во користење, односно во владение, што во една втора фаза ќе значи една финална додела на ловиштата во една законска транспарентна постапка на период од 20 години. Зошто е важно денеска што го имате овие две ловишта во одгледување и заштита, затоа што знаете дека со измената на законот за ловство, предност при распределбата на ловиштата имате оние кои што ги имаат вакви договори со кои што се актуелни корисници на ловиштата, бидејќи на тој начин се елиминира секоја нелојална конкуренција која што ќе сака да влезе во овој процес. Онаа неправда која што се случила низ годините, денеска е исправена. Нашето ветување денес е исполнето. Јас можам да кажам дека гледам многу радосни, весели лица овдека во оваа просторија. Гледам елан за работа кој што практично ќе го врати ловот како една традиција, една култура, една љубов на оваа посебна категорија на луѓе кои што во наредниот период ќе можат да уживаат во овој спорт, а нормално и овој ловен дом кој што гледам дека е во поприлично запуштена ситуација и состојба, ќе можеме заеднички полека да го враќаме во една нормална ситуација. На доделувањето на договорот беше нагласено дека се очекува Кочанското ловно здружение успешно да менаџира со поставените задачи и да ги превенира несаканите состојби. Укажаната доверба ќе оправдаме, ловството во Кочани ќе се врати во вистински колосек, ловниот дом ќе биде обновен, секако и со ваша помош и ќе имаме сеопшто задоволство. Ви благодарам. Присутните ловци од Кочанскиот регион ги поздрави и председателот на Ловечката федерација на Македонија Владко Алексовски, кој нагласи дека во изминатиот период ловиштата биле оставени без корисник, а најголема штета претрпел дивечот во нив. Овие две ловишта ви се враќаат на вас, ловишта кои што од искона ви припаѓале на вас, ловишта во кои што ловеле вашите дедовци, ловете вие, ќе ловат вашите синови и внуци, и тоа е мојата најголема желба као председател, да ја сочуваме вековната ловечка традиција. Овие трофеи, овој објект сведочат дека традицијата на ловство во овој крај, во Кочанско се од памтивек. Ова ловечко друштво е формирано во време кога за жал сме немале наша собствена држава и администрација, сме биле под туѓ јарем. Тогаш обстанало ова ловечко друштво, а за жал сте ги изгубиле ловиштата во време кога имаме наша независна држава. Но сепак правдата е задоволена, ловиштата се повторно ваши. На свеченоста по повод предавањето на договорот, Кочанското ловно здружение им додели благодарници на повеќемина заслужни поединци за развојот на ловството и заштитата на дивечот во регионот. Освен ловците во Кочани, неодамна договор од Министерството за земјоделство за повторно користење на ловиштата добија и членовите на ловното здружение Сокол од Куманово. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.